За сите овие години почнавме со многу мал тим на мал простор во бившата војна болница. Голем исчекор направивме 2016 година, кога се вселивме во новите простори, во новата болница. Воведовме како први во овој дел на Европа една нов пристап во однос на болничкиот третман, а тоа е индивидуализирана медицина, каде што со помош на генетски испитувања и со помош на приближување на генетските испитувања до потребите на пациентите во секојдневната пракса, направивме голем исчекор во тој дел и циљано за секој пациент према неговите предиспозиции може да се диагностицират и лекуват разни состојби.